Искашени стакла и слупано возило под патот сведочат за свиноќешната тешка сообраќајна несреќа на магистралниот пат Делчево граничен премин кај населбата Ѕвегорска река. Билансот од сообраќајката за среќа книжи само телесни повреди кај две лица и материјална штета. Според информацијата на СВР Штип, несреќата се случила 15-тина минути пред 22 часот, кога патничко возило Волво со тројца патници, од кои возач од Делчево и двајца од Скопје, се судриле во патничко возило Ауди, кое било паркирано на патот со уклучени трепкачи. Од ударот возилото е поместено од патот, додека патничкото возило Волво е доста оштетено, а двајцата сопатници од Скопје се здобиле со телесни повреди и фрактури, од кои според констатациите на дежурниот лекар, едното лице е препратено на Клиниката за ортопедија и хирургија во Скопје. СВР информира дека работат на утврдување на причините за оваа несреќа. Инаку Делчевци синоќа останаа потресени од звукот на сирените од брзата помош. Според нив, главната причина за сообраќајките е брзото возење. Брзо се вози, нич не е безбедно. Патишта немаме, ја през двориштето мине. Брзо се вози, пијани возат. Мислам дека е тоа. Не се пази, поготово и овие со моторите. Јас сум стопирал ту на Габровскиот пат. Викам, не може да се качиш на голак, каква брзо возиш. Като авион, да се качува на голак. Ова е втора несреќа за период од десетина дена во Делчево. Тогаш во истиот период од вечерта само на другата страна на Делчево, кај населбата Басарица, во тешка сообраќајна несреќа во која учествувале четири возила, животот го загубија две лица, а две беа тешко повредени. Сето ова претставува доволен аларм и за возачите, но и за сообраќајната полиција за поголеми контроли и мерки за поголема безбедност во сообраќајот.